Многу дилеми и прашања отвори известувањето кое синоќа Државната изборна комисија го испрати до Министерството за правда и председателот на Собранието Вељановски. Имено ДИК официјално ги извести овие институции дека во 3 изборни единици има отстапување на бројот на гласачи. Во тројката, четворката и шестката оваа отстапка е над дозволениот законски максимум од плюс минус 5%. Тоа што е интересно е дека вакви отстапки се констатирани во извештаите во 2014, 2015 и 2016 година. На пример, минатата било напишано дека во шестата изборна единица отстапките биле плюс 5,9%, а во тројката минус 5,5%. И во двата случаи тоа е секако над максимално дозволениот максимум. Зашто не е реагирано по ваквите извештаи тогаш засега е непознато. Познавачите со кои контактиравме кажуваат дека Вељановски во вакви услови нема законска можност повторно да го свика собранието и да изгласа промена на законникот. Министерството за правда е тоа што треба да направи прекројување на изборните единици со цел отстапката да се спушти во законски дозволените рамки. Останува нејасно и дали со подписите непрочистениот избирачки список, кој вчера ги ставија повратниците во ДИК, односно членовите на СДСМ, де факто го призна избирачкиот список, кој изминатиот период беше ставен и најавен увид.